Во најголемиот дел од европскиот континент, првиот ден од викендот не очекува стабилна временска состава, пријатно време и претежно сончево во поголемиот дел од Европа. Особено висока дневна температура очекуваме во Лисабон 21 степен, претежно сончево и стабилно и во Мадрид и Париз, како и Лондон со дневна температура до 15 степен. Релативно висока дневна температура утре и во Рим 17 степени, Берлин 11, во Копенхаген претежно сончево и дневна температура до 10 степен. На Балканскиот полуостров, особено во јужниот дел од Балканскиот полуостров, поради студена воздушна маса, нешто постудено, со дневна температура во Солун само до 6 степен, како и во Софија, односно 4 степени, Подгорица 16, во Тирана дневна температура до 15 степен. И кај нас утре во поголемиот дел од земјата ќе имаме претежно сончево и стабилно време, но ќе биде ветровито и ќе биде релативно студено, особено како за овој период од годината. И наутро и преку ден ќе имаме утрински дневни температури кои ќе бидат под просекот за овој период од годината. Скопје сутринска температура од минус 3 степени, дневна температура до 9 степен, Куманово, Веле Ситето во 8, Гостивар 7, Маврово сутринска температура од минус 8 степени и дневна температура само 1 степен над нулата. Претежно сончево, но студено во текот на целиот ден во Крушево, дневна температура до 2 степен, во Прилеп 5 степени, Битола, Претор и Охрид 6, во Дебар дневна прогнозирана температура до 8 степен. Во јужните делови од земјата во текот на денот ќе имаме зголемена облачност и услови за слаби локални врнежи од дожд во Гевгелија, додека во околу Струмица и Дојран услови и за слаб снег. Во Гевгелија дневната температура до 8 степен, како и во Демиркапија, Струмица и Радови 6 степени, Кавадар сутре дневна прогнозирана температура до 7 степен. Студено наутро и во Берово, сутринска температура од минус 8 степени, дневната температура до 2 степен, Крива Паланка 4 степени, во Свети Николе 7, Штипутра дневна прогнозирана температура до 8 степен. Под влијание на оваа студена воздушна маса остануваме и во текот на следните денови. Вториот ден од викендот, особено ниска утринска температура која во делови од земјата се очекува да се спушти до минус 10 степен. Дневната температура како во недела, така и во текот на следните денови ќе остане под просекот за овој период од годината и ќе се движи во интервал од 3 до 10 степени. Во понеделник имаме во делови од земјата и сончеви периоди, но сепак ќе се задржи релативно свежо бидејќи имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец. Во вторник под влијание на влажен воздушен бран ќе имаме зголемување на облачноста, утринската температура ќе биде нешто повисока, во делови од земјата ќе биде околу и над нулата, а дневната температура останува под просекот за овој период од годината и ќе се движи во интервал од 3 до 12 степени. Во текот на денот на пониските места ќе имаме врнежи од локален дожд, додека на повисоките планини овие врнежи ќе бидат врнежи од снег. Ова беше последната информација. Останете понатаму со програмата на Телма и пријатно.